На вчерашната седница го прашавме денеска председателот на државата, на владата, зашто не најдоа за сходно овие 15 дена да не повикаат, туку одговорија со едно банално писмо во кое што ни укажаа дека да, ги разбираат нашите барања, но ќе не повикаат кога ќе се релаксира здравствената состојба и кога ќе поминат овие состојби. Кога? До година? Изговорот е репрезентативноста на КСС. Репрезентативноста на КСС е 2 години у фиоките на Министерството за труд и социјална политика. КСС поднесе тужба пред надлежен суд за да си го добие тоа право што институциите на системот не ни го даваат. Уште една вест денеска ќе ја кажеме, а тоа е дека доста молчевме околу подобните социјални партнери и ќе поднесеме преиспитување на нивната репрезентативност. Зашто? Затоа што имаме докази дека ни работодавачите кои што добија репрезентативноста наместо по закон за работни односи, ја добија по закон за општа управна постапка пред 6 месеци, иако нашето беше поставено барање година и пол пред нивното. Имаме докази за Сојузот синдикати на Македонија дека нема доволно членови да добија таа репрезентативност и со тоа ќе се потврди дека економско-социјалниот совет е само фарса, и е само формален, и е само за парадирање, а не за решавање на суштинските проблеми на работниците. За 1 мај, секако ќе го одбележиме. Ќе почнеме уште утре со одбележување, ќе испратиме соопштенија пред вас и секако ќе бидеме како раководство пред владата на Република Македонија. Но да им кажеме дека за овој 1 мај нема да го честитаме на работниците, затоа што е најтажниот 1 мај во последните 20-30 години. Ќе испратиме пораката дека ќе продолжиме многу посилно, многу пожестоко и многу порадикално. Кога тие не повикуваат, ние ќе одиме сами пред владата. Ќе си ги бараме нашите работнички права, кои што не се само наши, на членовите на Конфедерацијата на слободни синдикати, туку се права на сите работници во Македонија, на кои што институциите на оваа влада, кои што ги поставува како именували или избрани лица, ги кршат секојдневно. Нашата парола за овој 1 мај ќе биде да живее 1 мај. Правда за работникот. Зашто? Затоа што немаме правда ни по еден основ, кршејќи ги сите закони од трудовото право. КСС нема да дозволи, КСС ќе продолжи понатака и КСС ќе биде вистинскиот браник на работничките права. Можеме да порачаме од тука најскоро време да не очекуваат дека повторно ќе отидеме таму, но во многу поголем број. Да, од утре ќе почнеме со активности преку социјалните мрежи, почнуваме со активности низ целиот град, ќе видите и вие самите. Почнуваме со активности со виртуелни протести и ќе добиете соопштенија за нашата активност на 1 мај. Секако ќе доставиме... Повелете? Што значат виртуелни протести? Виртуелни протести да покажеме дека цело ова време бевне на улиците, но никој, ама буквално никој не се заинтересира што бара најголемиот синдикат во државата. Буквално никој од власта не се заинтересира.